Добро утро, почитувани гледачи. Уринарните инфекции се честа причина за посета на лекар. Повеќе се засегнати жените отколку мажите, токму заради анатомијата на уринарниот систем. Кај нив почесто се јавува и воспалението на мочниот меур цистит и речиси 2/3 од жените барем еднаш во животот во репродуктивниот период страдаат од цистит. Превентивните мерки токму затоа се многу важни да се применуваат за да можат да спречат појава на некоја уринарна инфекција или пак нејзино повторување. За циститот, како да го препознаеме, како да ги ублажиме непријатните симптоми и каква е терапијата, односно кои можности ни се нудат за да се постигне сето тоа, ова утро во Фактор здравје разговараме со Филип Ачковски, магистер по фармација, регионален менаџер на Фармаис. Добро утро, Филипи, добре ни дојдовте. Добро утро, Билјана, ти благодарам за поканата. Секогаш е задоволство да се учествува во твоите здравствени емисии и користам прилика да ти пожелам многу успех во овој за тебе нов проект, продолжение на долга и успешна ТВ кариера. Така, благодарам, нашата соработка продолжува и понатаму, како што впрочем беше и во изминатите години. Еве за почеток, пред конкретно да почнеме да зборуваме за циститот, кој што ги засега нели повеќе женската популација, а зошто жените се поподложни и повеќе страдаат од уринарни инфекции отколку мажите? Па во принцип дискутираме пред се за одредени анатомски склоности и градба на организмот кој што овозможува да бидат многу блиску аналниот отвор и излезот на уринарниот тракт кај жените и токму поради тоа едноставно доаѓа до поголема веројатност за премин на бактерии од гастроинтестиналниот тракт во уринарниот тракт кај жените и на тој начин тие се поподложни. Во суштина, за да го разбереме ова, треба да сватиме дека во најголем дел инфекциите на уринарниот систем кај женската и воопшто и кај машката популација се предизвикани од ентеробактерии, бактерии кои што ние веќе ги имаме во нашиот гастроинтестинален тракт како нормален жител, а пред се Ешерихија коли и многу често уште во периодот на рано детство, додека ги учиме децата како правилно да се бришат, фактички правиме една самоинфекција и тие бактерии остануваат во нашиот уринарен тракт тука практично за секогаш. Дали ќе се развијат или не во симптоми и во инфекција зависи од бројни фактори, пред се од каков е имунитетот, количината на бактерии кои што се тука и токму заради тоа во одредени ситуации нашиот локален имунитет се намалува и покажуваме симптоми на одредени инфекции. Најчеста инфекција е циститот, како што веќе спомна, дискутираме за едно воспаление на мочниот меур, понатака имаме и уретрити, воспаление на мочните патишта, кај машката популација имаме простата, па тука може инфекцијава да се прошири таму, така наречен простатит, а доколку сме невнимателни или не обрнуваме внимание долу на своето здравје и не ги третираме правилно овие инфекции, тие може да додат и погоре во уринарниот тракт и да дојдат до бубрезите, каде што веќе ќе дојдеме до една опасна или посериозна инфекција, така наречен пиелонефрит, кој што ако е несоодветно и брзо сопрен, може да доведе и до уросепса, што е навистина опасна состојба по животот на пациентот. Така, велиме жените се повеќе засегнати, ама не помалку внимателни треба да бидат и мажите. Апсолутно. Меѓу другото се жените повеќе засегнати и поради опасноста од пренос од развој на цистит како резултат на сексуални патогени, односно како резултат на незаштитен сексуален однос, што не води кон тоа дека треба да бидеме внимателни, особено со, да речем, непознати или нестандардни партнери, користење на физичка заштита или кондом е практично и корисно во овој поглед, меѓутоа не само тоа, корисно е и да фактички да се мокри после секој полов однос, тоа важи и за жените и за мажите, како и да се испие количина на вода доволна после тоа, за да го на некој начин индуцираме мокрењето, меѓутоа и за да го исплакнеме нашиот уринарен тракт. Она што денеска доста ќе го дискутираме во теков на емисијава е дека ние не можеме да го одржиме апсолутно стерилен нашиот уринарен тракт и да се надеваме на тоа, туку дека треба да работиме на превенција на појава на овие инфекции, а клучна ситуација за да дојде до превенција на појавата на овие инфекции е да бидеме
редовно и комплетно измокрени, редовно да го прочистуваме нашиот уринарен тракт, внесуваме бидејќи со доволно мокрењето, вода, така? апсолутно, барем 2-3 литри вода, бидејќи со мокрењето ние меѓу другото ги измокруваме и бактериите што се тука присутни и не им даваме шанса да направат воспаление. Така да. Ќе погледнеме блок реклами, па поконкретно ќе зборуваме причините, ризик факторите, симптомите и начинот како да го надминеме сето тоа. Останете со нас, почитувани гледачи. Со Филип Ачковски, магистер по фармација, регионален менаџер во Фармаe, зборуваме за цистит, воспаление на мочниот меур кај жените. Кои се причините и ризик факторите кои што доведуваат до појава на цистит и вакво воспаление? Подобро, како што веќе споменавме во воведот на емисијата, во суштина за да дојде до воспаление мора да има инфективен агенс, бактерии пред се Ешерихија коли во случајов. Меѓутоа, за тие да развијат и да покажат симптоми клинички значајни и да може да зборуваме за заболување, како што е циститот, дефинитивно клучен фактор е падот на имунитетот. Пред се мислиме на локалниот, меѓутоа во одредени ситуации и општиот имунитет, и токму заради тоа и оваа тема е доста актуелна во моментов. Значи, ние сега сме во ситуација кога преминавме од лето кон есен, имаме нагол пад на температурите, големи температурни разлики помеѓу утрото и вечерта. Се тоа фактори кои што го ослабуваат нашиот имунитет. Се работат доста градинарски работи, каде што често пати нозете се во вода и така натака, се преладуваме почесто. Кај некои други аспекти не е лошо да се спомне дека и посетиве на спа центрите сега зачестуваат и слично, каде што се зголемува ризикот од одредени инфекции. Тука седење во мокри костими за капење, што беше корисно, мислам, често и во летниот период, се за тоа одредени фактори кои што доведуваат до ослабување на локалниот имунитет и кои што ќе предизвикаат тие бактерии кои што веќе ги имаме да имаат потенцијал да се намножат во доволна количина за да покажат клинички симптоми. Освен овие фактори, ги провоцираме на тој начин, така да се случи апсолутно им даваме поволна почва за тие да можат да се размножат, зашто ако не се доволно размножени не може да направат значајно воспаление, нема да ги приметиме. Она што од секојдневниот живот е особено важно и значајно како ризик фактор е одложувањето на мокрењето. Доста често кај луѓе кои што имаат, кои што долго време возат, на пример, или кои што имаат фиксно работно место каде што треба долг период да се врзани за тоа работно место да седат на одредена позиција, и воопшто луѓе кои што не сакаат од некои причини да користат, велиме, тоалет вон својот дом. Жените добро ќе ме разберат што сакам да кажам. Меѓутоа, тоа е навистина голем ризик по нашето здравје, бидејќи секое заостанување на урината овозможува во таа застојена урина да дојде до размножување на присутниве бактерии и на тој начин сме еден чекор, да кажем, поблиску до воспалението. Незаштитениот сексуален однос веќе го спомнавме како веројатност и не треба да се заборави дека одредени состојби на телото можат да предизвикаат до тоа да имаме поголем потенцијал или можност за развој на цистит. Тоа се пред се бременоста, кога доаѓа до една комплетна промена на анатомијата на женското тело и воопшто на хормоните. Понатака менопаузата е период кога повторно има значајни хормонални промени, ситуации каде што машкиот пол е позасегнат веќе после 50-та година. Нема разлика помеѓу мажите и жените во овој поглед. Ако велиме дека во младата возраст или во сексуално активниот период максимален, кој што е од, да речеме, од 20 до 50 година, тука жените се поголем ризик. Веќе после 50-та година кај мажите се зголемува, бидејќи се зголемуваат факторите на проблеми со простатата, пред се бенигна хиперплазија на простата, каде што задршката на урина се зголемува, не се измокруваат комплетно еденот симптомите и проблемите, или не успеваат, имаат уринарна инконтиненција паралелно, и на тој начин и тие се страшно подложни на уретрицит, цистит и други уринарни инфекции. И на крајот, не помалку значајно, луѓе кои што малку се движат од било кои причини, кои што седечки живеат, со преголема телесна тежина, или луѓе кои што се во гериатриска возраст, врзани се за кревет или минимално се движат,
имаат многу чести уринарни инфекции токму од причина што не се измокруваат навреме или не се измокруваат целосно, урината застојува, како што веќе напоменав. Не треба да се заборават и фактори кои што се иритациски, како например евентуално присутни бубрежни каменчиња или бубрежен песок. Доста чест проблем и кај помлада популација. Кога тие се движат надолу, предизвикуваат одредени микроповреди на долните делови од уринарниот тракт и тука тоа отвара простор бактериите да се населат во зидот и да предизвикаат воспаление. Индиректни работи кои што ќе предизвикаат воспаление се како катетеризација, која што е често и присутна кај повозрастните пациенти, одредени испитувања цистоскопски и така натака кога внесуваме инструменти во уринарниот тракт се ризик за развој на уринарни инфекции, повторно како можност од повредување на интактниот инаку зид. Така да бројни се и причинителите и ризик факторите, велиме бактеријата Ешерихија коли така како главен причинител, ама и многу небактериски така причинители кои што може да доведат користењето на лекови долгогодишното, веројатно има луѓе кои што апсолутно претерано користење на антибиотици индиректно може да е фактор, бидејќи ние на тој начин предизвикуваме значајно намалување на нашиот имунитет. Тоа ќе предизвика развој на можеби кандида во гениталниот тракт кај жените. Тие две се навистина блиску и повторно можеме индиректно да бидеме предизвикувачи на цистит, а и воопшто пад на општиот имунитет. Така да. Само да ги потсетам и да ги повикам гледачите дека може да се јавите на вам добро познатите телефони кои веќе ги гледате во долниот дел од екранот, да поставите прашање, да побарате совет и секако да добиете препорака што доколку во моментов имате ваков проблем. Во поглед на симптомите или начинот на манифестирање, како се манифестира циститот? Сметам дека најголем дел од жените се смета дека до некои 2/3 за жал имаат вакви искуства во текот на својот живот, па кога бидејќи тие често пати се повторуваат, ретко остануваме на една епизода, симптомите им се добро познати. Во суштина зборуваме за ситуација кога тешко оди мокрењето и при тоа имаме болка, а на крај успеаме да измокриме само 2-3 капки. Понекогаш може да се појави дури и крв во урината. Се појавува болка во долниот дел на стомакот обично, над срамната коска. Во однос на температурата, ретко има значајно повишена телесна температура, можеби до 37,5. Доколку се појават високи температури над 38,5, тоа може да е сигнал дека инфекцијата се проширила и во горните делови на уринарниот тракт и тоа е сериозен аларм за лекарска помош. Макар што би советувал при било кој од веќе споменатите симптоми, затоа што тие не се баш неприметни. Значајни се, болката ќе биде силна. Може да не спречи во вршење на работните па и домашните активности 2-3 дена сигурно. После тоа, доколку ние успееме да го прочистиме уринарниот тракт, да ги физички кажано измокриме овие бактерии, проблемот може и да помине. За недела дена ние може да бидеме добри. Меѓутоа, останува ризик од повторување на овие инфекции, кои што може да бидат потешки и потешки како што одминува времето и да се прошират кон бубрезите, која што рековме е животно загрозувачка состојба. Особено не смееме да игнорираме цистити во бременоста, каде што, меѓу другото, треба да се грижиме и за плодот, односно за новиот организам. Нетретирани инфекции во бременоста може да бидат опасни по здравието и на мајката и на детето, може да предизвикуваат пукање на плодовите обвивки, предвремено пораѓање, па дури и ако дојде до породување да има детето ниска родилна тежина и бројни понатака проблеми во текот на животот. Така да пораката од овој дел е немојте да ги игнорирате симптомите, јавете се на лекар или преземете соодветни не ја трпете ни болката, ни непријатноста, така која што е проследена и пропратна со сето тоа. Веќе имаме и гледач. Добро утро, повелете, ве слушаме. Добро утро, поздрав. Добро утро. Приликом контрола на урина најдена е
бактерија Escherichia coli. Лекарот препорача панцев 7 дена, земане панцев 7 дена. Дали после тоа треба повторно да се направи урина култура или доволно е само со тоа земање на 7 дена да се заврши процедурата? И уште едно прашање, дали за Escherichia coli е добро диво орегано за кое сум слушнала од ваму таму, дека комплетно ја искоренува Escherichia coli. Поздрав. Ви благодариме за јавувањето. Благодарам на прашањето. Значи, после користењето на било кој антибиотик во оваа сврха на уринарни инфекции, откако ќе ја завршиме дозата која што ни е препорачал лекарот, треба да помине една недела и потоа се направи уште една контролна уринокултура. Доколку таа контролна уринокултура е чиста, како што велиме ние, односно нема бактерии, во тој случај сметаме дека лекувањето на конкретнова инфекција е завршено. Доколку има, ќе има потреба веројатно од промена на антибиотската терапија, можеби вклучување на дополнителни суплементи и така натака, меѓутоа затоа секако ќе се консултирате со вашиот матичен лекар или гинеколог, зависно кој го диагностицирал ова, за да ја задржиме професионалноста на емисијава. Од друга страна, дивото орегано, како и бројни други агенси, може да биде корисно во здравјето на уринарниот тракт. Одлуката дали ќе одиме со антибиотици или ќе одиме со природни, да речам, хербални лекови или суплементи, во многу зависи од развојот на симптомите и од силината на симптомите, меѓутоа кога веќе правиме уринокултура, тука ќе видиме не само кои бактерии се причинител дали се причинител на проблемот, туку и во која концентрација се. Доколку тие се во концентрација од над 100.000, генерално зборувам, единици на милилитар, се препорачува во принцип примена на антибиотска терапија, освен доколку не дискутираме за мали деца, кај ремените жени сме особено внимателни, или доколку веќе пациентот не бил изложен на бројни, силни, неколкукратни антибиотски терапии. Во секоја друга ситуација ќе се препорача примена на соодветен антибиотик, меѓутоа кога веќе дискутираме за тоа, по новите смерници, прва опција за третман на неконтролиран, на некомплициран цистит се пред се специфични антибиотици за уринарни антибиотици, ние што велиме, и уроантисептици, кои што своето делување го имаат конкретно на оваа позиција. Општиве антибиотици, цефалоспорини, пеницилини и така натака, генерално се веќе втора линија во терапијата. Меѓу другото, и за да ја намалиме резистенцијата кон нив, тие и без тоа ни требаат за респираторните инфекции, кои што се први по честота, па втори се уринарните инфекции, и така да би сугерирале почитување на смерниците и примена на специфицирани уроантисептици и уринарни антибиотици. И секогаш со антибиотиците, пробиотици, се разбира. Апсолутно. И во моментот кога се пие антибиотикот, а и периодот после тоа, барем известно време, дена после тоа, да ги спречиме штетите, задолжително, од една страна да намалиме можностот антибиотска диареја, од друга страна да обновиме микрофлората и цревната микрофлора, а и да го засилиме имунитетот, бидејќи уринарните инфекции, како што кажав, најчесто наоѓаат подлога во ослабен имунитет за да покажат експресија. Така, да. Имаме повторно јавување. Добро утро и за вас. Повелете, ве слушаме. Ало, добар ден. Добро утро. Добар ден. Повелете. Добро утро, добар ден. Шој дае поздрав до вас, до докторот. Ви благодарим. Јас сум возрастна жена, 72 години имам. Имам проблем од некое време со мокрењето. Кога ќе почувствувам дека имам потреба за уринирање, не можам да стигнам 2 метра брзо, многу не можам да се воздржам да си појдам до тоалет. Јас сега моментално не сум била, одам на лекар, на уролог. Иначе сум диабетичар, може би, како што читам, може би тоа е компликација некоја.
Иначе сум оперирана многу рано хистеректомија, немам други органи во карлицата, па мислам дека нешто околу тоа да не се работи. Така, ви благодариме за јавувањето. Ова е онаа чиста уринарна стрес, инконтиненција кај жените, зборуваме за така, уринарна која што се јавува. инконтиненција, меѓутоа сепак нели официјалната дијагностика ќе оставиме Треба на да се оди на лекар, специјалистот, така. на специјалистот во случајов така е, уролог е најсоодветен за ова дијагностика, макар што толку и гинекологот е поддостапен, добро ми се познати состојбите со бројноста на овие специјалности из Македонија и проблемите со достапноста. Во секој случај важно е да се потврди најпрвин дијагнозата. Доколку станува збор за уринарна инконтиненција, да речеме, можеме да кажеме по анамнезава дека сме движиме во таа насока, треба да се применат повеќе мерки и активности од одредени вежби, така наречени кегелови вежби за зајакнување на карличниот дел. Од друга страна имаме соодветна терапија, антихолинергици кои што ќе направат заситување едно за да се зголеми капацитетот на мочниот меур за функционирање и на крајот не помалку важно, ако не можеме да го решиме ова на стандарден начин, имаме оперативни можности за решавање на овој проблем. Зборуваме повторно за уролошко подрачје. Јасно е дека кај повозрастните жени е ова многу чест проблем, често и кај гериатриската популација од машкиот пол. Често пати тоа е директно поврзано со уринарните инфекции, бидејќи кај овие луѓе што имаат уринарна инконтиненција, паралелно имаат и уринарни инфекции, често пати тие се принудени да пијат големи количини на антибиотици, а проблемот е во инконтиненцијата. Ако се реши инконтиненцијата, нема да дојде до чести уринарни инфекции, но ова е навистина непријатен проблем, ќе има мокрење неброен број пати во текот на денот, можеби ноќно мокрење, се што е повеќе од еднаш навечер е фактор кој што укажува на тоа дека има инконтиненција. Ако мокрите 7, 8, 9, 10 пати во тек на денот, јасно е, ако има ургенција, како што кажа пациентот, јасно е дека најверојатно станува збор за уринарна инконтиненција, која што треба да се третира затоа што квалитетот на живот е многу максимално нарушен, да. И еве препорака веројатно гледачката прво што може да направи на гинеколог нека оди, така, па потоа или гинеколог или уролог што побрзо на крај ќе заврши уролог сејако. Така, да. Што можеме да направиме? Како да си помогнеме при појавата на симптомите на циститот? Па во суштина можеме да преземеме одредени промени во животниот стил или мерки од тој аспект, а се разбира можеме да си помогнеме и со соодветни додатоци во исхраната и природни препарати. Од мерките кои што треба да ги користиме секојдневно, независно дали имаме или немаме проблем. Прво, внесот на вода е зборуван од бројни аспекти, не само од аспект на уринарното здравје, од аспект на нашиот метаболизам, добриот израз, здравата кожа и така натака. 2 до 3 литри вода на ден е нешто што е по сите заклучоци, смерници, минимум кој што треба да го правиме секојдневно. При тоа не зборувам за газирани сокови и така натака, зборуваме за вода. Овие приправки ќе направат проблем. Прво на водата, мислиме и секако само на водата, само на вода, други може да направат проблем и во нашата крвна слика, и во нашиот изглед, а и во иритација и предизвикување на често мокрење, што нели сакаме да го избегнеме. Друга работа е правилното бришење после одење во тоалет, значи од напред према назад, и тоа е основно во едукацијата на малите деца. Речам на 2, 3, па и понатака 4, 5 и поеќе години, каде што тие се учат правилно да се бришат, за да не дојде до само заразување кое што веќе го споменавме. Заштитен полов однос, мокрење после полов однос, пиење вода после полов однос, се тоа се постапки кои што треба да бидат вообичаени за да се
на некој начин заштитиме. Кога дискутираме за дополнителни мерки што можеме и треба да ги или преземеме, додатоци, суплементи кои би било добро да ги користиме или пак уште сме на во таа насока, меѓутоа важно е и нашиот општи имунитет да е во добра состојба, затоа е прво важно да имаме добар сон. Да го контролираме стресот колку што е можно, бидејќи и тоа е апсолутен предизвикувач на пад на имунитетот. Треба да избегнуваме седење во мокра облека подолг период, да избегнуваме седење во ладна вода подолг период. Се тоа тригер фактори на потикнување на уринарни инфекции, ако веќе сме склони кон уринарни инфекции. И тоа го знаеме. Нашата цел ќе биде да се намали нивната зачестеност или барем симптомите да бидат поублажени, издржливи, така, да речеме, или издржливи. Во таа насока има бројни опции кои што ни се на располагање, почнувајќи од познатиот увинчај, значи од мечкино грозје, преку брусница, па до посовремени, да речам, можности како што е деманозата и така натака. Така, да. Јас извинувам, Филип, што ќе те прекинам. Имаме гледач на линија, да не го оставаме да чека, да го слушнеме неговото прашање, па ќе ги да објасниме работите. Добро утро, повелете. Да, само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот, за да можеме и поубаво да се слушнеме. Добро утро. Добро утро. Се јавувам од Кавадарци. Така. Јас имам проблеми со бактерија стрептокока. Повеќе време, од време на време ме фаќа, имам болки во долниот дел на стомакот, а болките поготово се поголеми кога после мокренето. Ако нешто се уште да ми притиска, и ако немам што да мокрам. Без на лекар, на уролог, ми препиша едни детруситол таблетки, ги примав, моментално ми беше малце подобро, али повторно пак имам болки. Дали може нешто да ми каже лекарот врско со тоа? Така, како совет или препорака, ви благодариме. Значи, во оваква ситуација остануваат генералниве препораки за третман на инфекции. Ако имаме потврдена бактерија со урина култура или било кој друг антибиограм кој што ќе го спроведеме, третманот треба да трае до искоренување на оваа бактерија. Ако не ни помогне еден антибиотик, ќе примениме друг во листата, зависно од сензитивноста на бактериите како што покажува антибиограмот. Ако имаме болки кои што се во теков на процесов ни сметаат, секако дека можеме да употребиме аналгетици за да си помогнеме во краткиот во овој период, за да се чувствуваме по-комфорно, да речам. Овдека дискутираме за симптоми кои што асоцираат на цистит. Сите други препораки кои што досега ги споменавме во смисла на значено внесување на вода стојат како такви и како корисни. Можеме да се надоградиме тука покрај антибиотскава терапија и со соодветна природна терапија која што веќе ја споменавме, а можностиве се неколкократни. Добро познате во народна медицина чајот од мечкино грозје или увиниот чај, кој што е корисен и практичен, со тоа што има одредени лимитации тука во неговата употреба. Значи, деца до 12 години не може да го користат и бремени жени не може да го користат и треба да го ограничиме неговото користење на 2 недели, после што треба да се прави пауза. Не онолку колку што ние не можеме ние така, неограничено да го користиме, значи при тоа е важно и да не се внесува паралелно со витамин С, чаеви, хибискус, се друго што закиселува урината, ќе му направи штета во неговото делување, во прочистување на уринарните патишта. Така, да. Филип, ќе погледнеме уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со објаснување на сите овие детали. И веднаш по рекламите го вклучуваме и следниот гледач. Добро утро, повелете. Добро. Ве слушаме.
Госпоѓа Деварлиева, дозволете да ви честитам ново работно место со желби за поголем успех во вашата кариера. Ви благодарам. Би го поздравил вашиот гостин во студиото со прашање, пошто имав проблеми подолго време, зимав антибиотици ради ковидов и ми се направи кандидат добив на правев на микробиологија брисе од уретра и уринокултура. Уринокултурата покажа дека е во ред, меѓутоа во брисото од уретрата ми се најде кандида, зашто по диаграмот ми беше препорачено да земам амоксицилин. Амоксицилинот го користев 8 дена, ми беше препорачено 10, меѓутоа ми се створија и други проблеми со столицата, како ретка столица, и мора да го прекинам. Сега сум добар, меѓутоа ми беше прашањето дали ќе има потреба повторно да направам бриз од уретра, да се види дали имам кандида или сум во ред. Тоа ми беше прашањето за доктор. Добро, да. Да ви посекам убав работен ден. Ви благодарим. На вашиот гостин. Исто, ви благодариме. Значи, еден пример кој што претходно го споменавме, каде што заради прекумерна употреба или долготрајна употреба на антибиотици имаме споредни нус ефекти. Во суштина кандидата се појавува исклучиво како значаен пад на имунитет и уништување на целата микрофлора која што природно ја имаме. За да се победи таа треба да ја обновиме, тоа подразбира дека треба да има еден подолготраен внес на пробиотици од барем месец дена после периодов. Насочувањето дека и самиот амоксицилин предизвикал диареја и други интестинални тегоби е повторно во насока на тоа дека мора да користиме пробиотици паралелно со антибиотиците. Ако сакаме да биде тоа поуспешно, мора да ги користиме 3 часа пред или после примената на антибиотици, или пак да користиме специфични и издржливи пробиотици, како што е квасната гава Saccharomyces boulardii, која што антибиотиците не ја убиваат, а која што ќе успее да преку компетиција, борба ги победи овие останати причинители како што се кандидата во организмот, така да мој совет е долку нема проблеми да не прави бриз сега за кандидата, може и да покаже и не тоа ништо нема да значи. Во суштина многу е важно да се засили имунитетот генерално и да се внесуваат пробиотици малце подолг период, најдобро комбинирани со цинк, со B6 и така натака, се со цел да имаме и посилен имун одговор. Кога веќе го споменав овој Saccharomyces, тој е користен и за намалување на Escherichia coli во гастроинтестиналниот тракт, бидејќи специфично се врзува и се отстранува понатака од фецесот, како што рековме, причината за населување на Escherichia во уринарниот тракт е тоа што таа се пренаселила во нашето црево. Така да, ако ја држиме под контрола во цревата, ќе ја намалиме можноста за само заразување или само инфекција и за повторувачки цистити. Често пати, за да не биде само тоа во терапијава, се комбинира и со деманоза. Деманозата е еден природен шеќер кој што се поврзува специфично со Escherichia coli и ја собира буквално од зидовите на уринарниот тракт и преку измокрување се изфрла надвор и ја намалува концентрацијата. Треба да се зема во доза од 2 грама на ден, најдобро комбинирано со веќе споменатиот Saccharomyces boulardii, и во таква ситуација тоа е доста безбеден производ кој што може да се зема како за деца над 3 години, така и кај трудници, диабетичари и така натака. Така да тука добиваме една сериозна квалитетна потпора која што може да ја користи широка популација и долг период, може и паралелно со антибиотскава терапија да ја користиме, а и понатака во смисла на превенција да не се повторуваат овие уринарни инфекции. Добро познатава брусница беше претходно златен стандард, пред да дојде деманозата. Сега е деманозава, да речам, главен стандард, прво заради безбедноста, а второ и заради тоа што се смеа дека околу 10 до 50 пати има посилен ефект од брусницата во оваа доза од 2 грама. Зборуваме. Така да има природни можности кои што треба да се користат паралелно или
без антибиотска Така терапија. да. Кога превентивно ќе работиме и превентивно ќе делуваме и веројатно ќе спречиме, односно помали се можностите нели да се појави или пак да се повторуваат почесто, како што има случаи кај некои. Бидејќи сме на крајот на емисијата, сите овие препораки и совети што ги слушнаа оние кои се соочуваат со овој проблем, верувам дека малку појасно им стана и ќе знаат што да направат понатаму. Се надевам дека делувавме едукативно и практично и корисно. Благодарам, Филип, за гостувањето. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден, пријатен викенд. Се гледаме повторно во понеделник.